Цела 2020 година главниот фокус ќе биде на Јужно-Вардарска долина, каде што на голем дел од нашата територија ќе се имплементира системот Јужен Вардар. Општина Валандово ќе започне уште во текот на оваа година со преку проектите кои што ги доби преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој, патот Горна Мала, поврзување на Горна Мала со регионалниот пат, во населеното место Удово преку истиот грант, преку истата агенција, преку грант го работиме тоа. До март месец следната година треба да биде завршено уредувањето на патеката за, ќе го работиме канализациониот систем во Раброво. Се надевам системот за водоснабдување во населеното место Калково. Една од поголемите улици во населеното место Чалакли, детската градинка во Јосифово, нови две улици во Јосифово, улица во Балинци, која што треба да ја работиме, една улица во Брајковци. Значи, сакам да ви кажам дека се знаеме што наредниот период треба да следи. Сообраќајното решение на индустриската зона во Раброво, веќе е завршена таму постапката, добивме, дел ќе го финансираме ние, дел ќе оди преку средства од Бирото за регионален развој, односно преку локална самоуправа. Наредниот период треба да биде завршена, значи, реконструкцијата на централната градинка во Валандово. Во Пирава ќе ставиме целосен фокус на изработка на две нови училници за наставата да се одвива во една смена, а не во две, и ќе започнеме со најавената и долго очекувана реконструкција на фудбалското игралиште во Пирава.